Председателят Џафери денуве се наоѓаме во официјална посета, прва официјална посета на председател на Собранието на Обединетите Арапски Емирати. Може ли една генерална оценка за оваа посета и што може да се очекува во следниот период? Секако може да се дава оценка, имајќи предвид дека оваа посета се совпаѓа со 25 годишнината од воспоставувањето дипломатски односи со Обединетите Арапски Емирати. За жал во овој период не се дало на значајот на комуникацијата и соработката на највисоко ниво меѓу двете држави. Иако односите се може да се оценат како одлични. Мојата посета е прва на овој ниво, значи на парламент и воопшто на највисоко ниво како посета на Обединетите Арапски Емирати и мислам дека е ово отварање на патот на другите институции да можат посоодветно да бидат застапени и да разменат соодветни посети. Од оно што може да го видам во комуникација со парламентот, искуствено, значи разликата е огромна по однос на начинот на функционирање на институцијата и на начинот како се доаѓа до институцијата. За разлика од нас, овде општествениот политички живот не е организиран како кај нас по однос на политички партии, него 81 година како е обединет Емиратот, значи обединети Соседните Емирати, се одлучиле на систем безпартиски систем на функционирање. Изборот е од 40 пратеника, значи кои што ги избират, 20 се бираат на слободни избори од граѓаните и 20 се определуваат од емирите, односно од емиратите. Оно што е карактеристично за во нашиот случај, значи 50% се жени, 50% се машки, значи во парламентот. Парламентот почнува годишна сесија со присуство на 7 емири, кои што ја отвараат годишната сесија и со тоа фактички официјално почнува да работи парламентот. Искуствено по оно што треба да имаме во предвид, начинот на функционирање на општествениот живот и воспоставеноста на односите меѓу граѓаните кои што живеат во Обединетите Арапски Емирати. Според кажувањето, значи оно што официјално не ги потврдија, овде живеат преку 200 етнички заедници. И сите си живеат во хармонија, сите си живеат во слобода на правата нивни и во тој контекст е воспоставената хармонија и 81 е создаден, значи Емиратот, значи како Обединетите Арапски Емирати. Оно што имаат интересно е, значи имаат доста ресурси кои што ги користат и оно што го пратиле надвор од државата на школување си го повратиле назад и го ставиле во функција на државните институции, односно на ресурсите, економски капацитети. Значи искуствено тоа е што можеме да земеме од тука и како што кажав, отворен е патот за другите институции да можат на соодветно ниво, на највисоко ниво да бидат присутни и извршно, значи оно што се надлежност особено на владата како извршна власт да може да биде поприсутно на највисоко ниво и да отвори пат на соработка. Значи има потенцијал за соработка во сите аспекти, од политички, од економски, од социјални, од културни, од сите значи аспекти има можност за соработка и препорака е тоа да се интензивира. Парламентите се ослободени од процедури превише, значи премногу процедури и затоа е полесно да се воспостави таа комуникација парламентарна и таа после да отвори пат за другите институции. Конкретно парламентите, двата парламенти конкретно на кој ниво, значи на кој начин може да ја остваруваат таа соработка, имајќи предвид дека функционирањето и организираноста пред се прилично различни. Без оглед на начинот на организација на работа на парламентите, парламентите имаат многу основи по кои можат да работат и по групите за пријателство и по соодветните комисии кои што ги формираат, затоа што и во парламентот ги имаат соодветните комисии, значи и овде. Парламентите можат да соработуваат билатерално, можат да соработуваат мултилатерално. Впрочем, во Мадрид ќе имаме прилика да се видиме и мултилатерално, па тамо доколку има потреба од взаемна поддршка за нашите членување во Интерпарламентарната унија, тамо кај што има потреба за поддршка, значи можеме соодветно да соработуваме и да размениме поддршка со соодветната институција. Значи има милион начини да се соработува. Особено значи по однос на праксата овде воспоставена во меѓуверската соработка, толеранција и коегзистенција, значи тоа е основен принцип по кој што функционираат општествено овде и мислам дека тоа може да биде добар основ за
исцрпување на искуства и практики како тие ги надминуваат односните прашања. Председателе Джафири, се наоѓаме во моментов изјавата ја земаме пред македонскиот павилјон на Дубај Експо 2020. Ова е една импозантна манифестација. Какви се вашите впечатоци од она што го посетивте? Го посетивте и македонскиот павилјон. Секако во рамките на посетата беше предвидено и посета на павилјонот во Експо 2020 овде во Дубај и мислам дека соодветно е представено оно што е нашата особеност како држава, што можеме и имаме можност да се представиме на светско ниво, имајќи предвид дека преку 190 држави се присутни на Експо и мислам дека е добра работа што е направена во смисла на присуството овде и со оваа пракса треба да се продолжи и понатаму во други случувања слични, па и други кои што се однесуваат на нашето представување пред светската јавност. Ви благодарам.